Во текот на изминатата недела од 14 до 20 месецов во Куманово е регистриран пад на бројот на нови случаи споредено со неделата претходно. Според податоците на Министерството за здравство, во текот на изминатата седмица регистрирани се вкупно 293 нови случаи во Куманово, заедно со Липково и Старо Нагоричане, додека во седумте дена претходно биле регистрирани 422 новозаболени. Најмногу нови случаи за еден ден во текот на изминатата недела биле регистрирани во вторник, дури 61 лице позитивно на ковид-19. Во текот на изминатата недела починати се седум лица поради компликации од коронавирусот, додека неделата претходно имало 12 починати пациенти. Заклучно вчерашната статистика на Институтот за јавно здравје, во Куманово активни се вкупно 333 случаи. Од почетокот на пандемијата во Куманово, Липково и Старо Нагоричане регистрирани се над 16.000 случаи позитивни на ковид-19. До сега во земјава се направени вкупно 1 870 093 тестирања на ковид-19. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 293.328, бројот на оздравени пациенти е 276.835, на починати е 8.898, а бројот на активни случаи изнесува 7.595.